Стравот за губење на работното место е една од причините поради кои работниците не пријавуваат психичко малтретирање за време на работното место, сметаат граѓаните. Според нив, работниците денес немаат храброст да пријават дека газдите им вршат притисок на работа. Најчесто се условени дека лесно ќе им се најде замена за пониска плата. Разочарано додаваат запрашаните кумановци. Сега се приватни фирми, повеќе и затоа се на повеќе или повеќе се повеќе на психичка база народот. Имат право да ме стравуваат повеќе. Зошто? Зошто утре ќе истерат работа? Нема затоа што ќе останат без работа. Најголем мобинг е партија. Порано не е било. Било е, да кажемо, некои намешталки, што ја знам, со пријатели и тако дали, или, али да те некој условлює с нешто. Освен стравот, друг фактор за непријавување мобинг се и судските постапки кои се скапи, вели правниот застапник од регионалниот синдикален совет Гордица Бошковска. Додаде дека жртвите на психичкиот притисок секојдневно се обраќаат кај неа, но ретко, скоро и никогаш овие луѓе не одат до крај со докажување мобинг на работното место. Тие работници, претежно кои се изложени на ваков притисок, не се во состојба од аспект на трошоци да бараат заштита на своето право пред судот. Бошковска објасни дека досега ниту еден работник не се пожелил за сексуално вознемирување на работното место. И мислам дека и да има таков, значи, таков вид на притисок, работникот или работничката, значи, не би се осмелила да дојде јавно да проговори за тоа што се случува. Па најчесто се жалат во врска со однесувањето на работодавачот, да кажам, по однос на факт е партиска припадност. Работниците од Кумановско не поднеле ниту една постапка за мобинг оваа година. Според Бошковска, мобингот најчесто се врши со контроли, закани, омаловажување и критики по различни основи. Таа додаде дека мобери се оние лица кои неквалитетно ги извршуваат работните задачи.